Дали македонската влада во случај да се стави вето ќе ги прекине преговорите со Грција? Сосема е веројатно дека доколку се случи вето, понатамошните разговори со Грција за надминување на прашањето поврзано со името ќе бидат западнати во толку длабока криза што веројатно и ќе бидат прекинати. После Букурешт, сите симпатии беа на наша страна. И така, едно два-три месеци не тапшаа по рамо, ни викаа: „Добро, вие супер, еве, прифативте на референдум да го ставите тоа Република Македонија во заграда Скопје, прифативте на референдум да го ставите тоа Република Македонија во заграда Скопје.“ Прифативте на референдум да го ставите тоа Република Македонија во заграда Скопје. Ние многу пати добивме од повеќе европски инстанции укажување, а вака симплифицирано се сведува на тоа: сменете го името, сѐ ќе заборавиме. Значи, ние не сме подготвени на тоа. Според сите што го следат процесот, нормално нема да се престане да се разговара и во овој период, веројатно ќе течат разговорите, очекувам господинот Нимиц да ги придвижи. Ние сме подготвени за тоа. Ние не сме подготвени на тоа. Ние сме подготвени за тоа. Ние не сме подготвени на тоа. Ние сме подготвени за тоа. Никола Груевски прифати промена на име. Тоа што се крие и ќути сега и било што, тука сме да си ја видиме вистината. Во Букурешт Никола Груевски отиде со промена на име. Република Македонија, Скопје.